Изгоре горниот кат од трошната куќарка на улицата 14-та бригада, сопственост на семејството Ѓоргиеви од Кочани. Огнот избувнал ненадејно околу 11 часот и за среќа во тој момент внатре немало никој. Пламените јазици зафатиле дел од покуќнината и техничките уреди што се наоѓале во една од просториите, а целосно изгорел и еден од прозорците. Густиот чад први го забележале дел од домашните кои биле на долниот спрат, но не можеле сами да интервенираат. Веднаш го повикале сопственикот кој бил излезен од дома, а на помош притрчале и соседите. Доаѓам дома, запалено сѐ, мајка ми писка, трчам, правам, замрзнено, нема кој да ти помогне. Комшиите во тие моменти додека си испотрчаа, замрзнено. И гасиме, правиме, многу страшно беше. Многу страшно беше. Сѐ ми изгорено, сѐ ми онадено. Деца ми се онадени, што да правам, нај од зимното време. Што да правам? Пожарната доваѓа, увидеа некои работи, попрашаа, викам, ја не знам што како, ама нешто, викам, сигурно од силички ли, не знам од што како. Освен сериозната материјална штета, за среќа во пожарот нема повредени или настрадани. Ѓоргиев вели дека покрај целата сиромаштија, сега му се случила и ваква несреќа, да остане без дом. Тој е невработен, а целото семејство се издржува од минималната пензија на неговата мајка, поради што побара хуманите граѓани и надлежните да му помогнат. Tego te останав на цедило останав, што да правам? Куќата ми лом, немам нигде приход. Ни социјално, ништо не зимам. Никаков приход немам. Ќе ги замолам граѓаните, државата, градоначалникот да ми помогнат, за да имам особено зимно време, што ќе правам со децата, што ќе правам со мајка ми. И она е болна, со неа. На местото на пожарот за кратко време пристигнало и противпожарно возило, но во меѓувреме огнот бил локализиран, а пожарникарите направиле увид. Претпоставка е дека причина за избувнување на пожарот е краток спој во електричната инсталација на светилките од новогодишните украси. Ѓоргиеви се надеваат дека ќе добијат некаква помош, за да има каде да се сместат и да можат да ги преживеат ниските температури.